Реката Вардар е најголема и најзначајна река во Република Македонија. Долга е 388 км, а нејзиниот речен слив опфаќа површина од приближно 25.000 km². Извира од карстен извор кај село Вруток на 683 метри надморска височина во југозападниот дел на Македонија во подножието на Шарпланина, тече низ 5 плотлини и напушта Македонија кај Гевгелија, тече низ Грција и се влива во Егејското море. Во Македонија должината на Вардар изнесува 301 км, во неја се вливаат 37 притоки подолги од 10 км, од нив 16 се вливаат од десната страна, а 21 притока од левата страна. Риболовната вода река Вардар во Македонија е поделена на 3 сливови, и тоа горно течение, средно течение и долно течение. Горното течение на Вардар е поделено на 2 риболовни ревири. Риболовен ревир Вардар 1, Гостиварски, ги опфаќа водите од горното течение на реката Вардар, и тоа од изворот на реката Вардар до уливот на Оливеричка река, вклучувајќи ги сите притоки во тој дел и сите стоечки води, како природни езерца, мали и поголеми микроакумулации. Овој риболовен ревир е претежно салмониден ревир, се ловат 3 видови на пастранки, како македонска виножитна и канадска златовчица, кои се ловат со сите вештачки мамци како блинкери, воблери и мушици. Се употребува полесна риболовна опрема со помали блинкери и воблери, а се лови со суви и мокри мушици со големина од број 10 до број 18. Риболовниот ревир Вардар 2 Тетовски ги опфаќа водите на реката Вардар и тоа од вливот на Оливеричка река на дрвениот мост во близина на село Радоша, со сите притоки и микроакумулации на овој дел. На овој дел од Вардар, освен пастрака, може се лови бела мрена, скобост и клен. Скобостот се лови преку цела година на леп и трева, а сите знаеме дека голема мајсторија да се лови војникот. Тоа е риба за големи мајстори со големо искуство. Кленот е доста застапен и е граблива риба и може да се лови на вештачки мамки, како помали блинкери и воблери. Тој може да се лови на природни мамки како лепченка, дренка, вишна, слива, муренка, рипче. Се ловат примероци до 4 кг. Кленот може да се лови и со пијавици, полноглавци и жабчиња со мало оловце на тркалање. Риболовната вода средното течение на Вардар се дели на 2 риболовни ревири. Риболовниот ревир Вардар 3 Скопски, кој ги опфаќа водите на Вардар од дрвениот мост на село Радоша до вливот на река Пчиња, реката Лепенец од граница до вливот на реката Вардар, Маркова река, Моранска река и Кадина река во целото течение, реката Треска од акумулација Матка до вливот во реката Вардар, како сите стоечки води кои се наоѓаат во овој дел. Риболовниот ревир Вардар 4 Велешки ги опфаќа теченијата на реката Вардар, од вливот на реката Пчиња во реката Вардар, па се до вливот на Црна река во реката Вардар. Реката Товица во цело течение на реката Топока со притоките, од изворот до вливот во Вардар, целото течение на реката Бавона со притоките од изворот до вливот во реката Вардар, дел од теченијето на Црна река од браната Тиквеш до вливот во реката Вардар, дел од брегалница целото убого до вливот на реката Вардар, како сите стоечки води, природни езерци, мали и поголеми микроакумулации. Средното течение на реката Вардар според популацијата на риби се дели и на 7 профили. Профилот Скопје го представува делот на реката Вардар од излезот на Дрвенска клисура до завршетокот на градскиот парк. Овој дел на Вардар е богат риболовен ревир, каде во Вардар се вливаат 2 големи реки, како Треска и Лепенец. Реката Треска од акумулацијата Матка до вливот на Вардар е претежно салмонидна река, каде се ловат крупни примероци на македонска пастранка со сите видови на вештачки мамки како воблери, блинкери, силиконци и мушици. На овој дел од Треска се одржуваат многу домашни меѓународни надпревари од дисциплината спин и мушица и сите уловени риби се враќаат во вода. На реката Лепенец од граница до уливот се лови бела риба, како клем, бојник, попадика, црна мрена и бела мрена. Скобостот се лови преку цела година на леп и трева, а сите знаеме дека треба голема мајсторија за да се улови бојникот. Тоа е риба за големи мајстори со многу големо искуство. Кленот е доста застапен и е граблива риба и може да се лови на вештачки мамки, во помали воблери и блинкери. Тој може да се лови на природни мамки, како лепченка, дренка, вишна, слива, муренка, рипче, се ловат примероци до 4 кг. Кленот може да се лови со пијавици, полноглавци и жабчиња со мало оловце на тркалање. Скопскиот профил на река Вардар е застапен урбан риболов во самиот центар на Скопје, каде секое слободно време може да го искористите и да се рекреирате и да ловите во самиот центар на градот Скопје и да ловите бела риба како клен, скобост, бела мрена, капитални примероци на македонска пастранка. Профилот аеродром се однесува на текот на реката Вардар од салата Јане Сандански до каскадите под Годел.
каде се ловат крупни примероци на бела мрена со воблери и на природни мамки како леп, трева, разни видови црви и ларви. Профилот Робарево се наоѓа под градот Скопје, каде се лови клен, црна мрена и сребрен караз. Овој дел изобилува со сребрен караз, кој се лови на разни видови црви, пченка и пченица. Профилот Тауер представува дел од Таурска клисура до вливот на Кадина река, каде освен бела риба може да се лови крап, кој се лови и на современа техника на крапски риболов со лов на дно и се лови на боили и пченка, може да се лови и со помош на пливка, на леп, пченка и глисти. Профилот Башино село се наоѓа во Велешката котлина пред градот Велес, во непосредна близина на Башино село. На овој профил од Вардар се ловат големи примероци на бела мрена и капитални примероци на див речен крап и сом. Профилот Ногаевци, кој се протека во близина на селото Ногаевци во непосредна близина на градот Велес, освен бела риба, се ловат и големи примероци на крапови и сом. Профилот Кив се наоѓа под градот Велес, каде се лови бела и црна мрена, кленет, пападика, скобус и сребрен карас. Во средното течение на Вардар се Кадина река и реката Бабана, на кои во горното течение се лови македонска виножитна пастрамка на сите видови вештачки мамки, а во долното течение се лови и бела риба како мрена, скобус, клен, кои се ловат на природни мамки. Риболовната вода долното течение на река Вардар се однесува на делот од вливот на Црна река до македонско-грчката граница со сите притоки во тој дел и сите микроакумулации на тој дел. Ова риболовна вода се дели на 3 риболовни ревири: риболовен ревир Вардар 5 Неготински, кој го опфаќа течението на реката Вардар од вливот на Црна река до браната на термоелектраната Неготино, вклучително со сите притоки и мали микроакумулации на тој дел. Овој риболовен ревир изобилува со бела риба, се ловат капитални примероци на бела мрена со тежина и до 7 кг. Освен бела риба, може да се ловат и речен крап, кој се лови со современа техника на крапски риболов со лов на дно на боили на пченка, а може да се лови со помош на пливка на леп, пченка и глисти. Риболовниот ревир Вардар 6 Демир Капевски го опфаќа течението на реката Вардар од браната на термоелектраната Неготино до влив на Кованска река, со сите притоки во тој дел, како реките Бошова и Дошница, на која се лови пастрамка на сите видови вештачки мамки, како воблери, блинкери, силиконци и мушици. Овој риболовен ревир изобилува со длабоки вирови, кои се преполни со капитални примероци на сом, и вистинско задоволство е да се лови сом капиталец поголем и од 70 кг. Сомот се лови на природни мамки, на црви, пијавици, риби, птици, жаби и со големи вовери и силиконски мамки. Дојдете, прифатете го предизвикот за улов на прави чудовишта од Вардар. Пробајте ги вашите вештачки фаворитни мамки и тестирајте издржливоста на вашиот риболовен прибор при совладување на овие чудовишта. Последниот риболовен ревир на Вардар во Македонија, риболовниот ревир Вардар 7, односно георгијски риболовен ревир, кој се протега од влив на Кованска река до македонско-грчката граница. На овој дел од Вардар се ловат и капиталци сомови, и капитални примероци на крап, а изобилува и со капитални примероци на бела риба, како бела мрена со тежина и до 8 кг, и скобус поголем од 2 кг. Вардар од својот извор па до излез од Македонија е содржина од 301 км и е рај за многу риболовци со практикување на многу риболовни техники и прав предизвик за трофејни улови.